Се објави огласот за продажба на седум локации во индустриската зона Прилеп 2 и огласот за продажба на осум локации во стамбената населба Градина. Локациите во индустриската зона Прилеп 2 се предвидени за изградба на лесна незагадувачка индустрија. Најмалата локација од овие седум понудени била со површина од 900 метри квадратни, а најголемата со површина од 1600 метри квадратни. Пријавувањето за локациите во зоната Прилеп 2 е до 12 октомври, а јавното надавање на електронска аукција ќе се извршело на 14 октомври во 9 часот. Осумте локации пак во населбата Градина биле со површина од 300 до 445 метри квадратни, а рокот за пријавување за таму бил до 5 октомври, додека пак јавното надавање за овие локации ќе било извршено на 7 октомври. Почетната цена за домување е 61 денар од метар квадратен. Наддавањето оди чекорно, односно секој оној кој што сака да учествува треба да наддава минимум 10 денари, додека почетната цена за индустриската зона е 61 денар, но чекорното наддавање е минимум 100 денари, за да може да се учествува. Секако на почетокот, за да можат апликантите да учествуваат на јавното наддавање, уплаќаат депозит од 30% од вкупната почетна утврдена цена. Сите овие податоци ги има и во табеларниот преглед на огласот. Доколку има потреба од било какви дополнителни информации, значи, слободно можете да не контактирате од 8 до 16 часот во просториите на локалната самоуправа или преку имејл или телефон. Досега во индустриската зона Прилеп 2 биле продадени пет парцели, а во населбата Градина се продале 20 локации за куќи. Таму веќе се започнало и со изградба на инфраструктурата. Оваа индустриска зона Прилеп 2 или поточно Сточниот пазар е доста атрактивна, бидејќи има достапен пат до самата зона, е на само 1 километар од централното градско подрачје воздушна линија, има комплетна околна инфраструктура околу зоната, значи станува збор за струја, вода, канализација, одвод, довод и така натаму. И исто така, до самата зона врви и железничката пруга. Значи, од сите аспекти оваа зона е со комплетни перформанси да заинтересираноста на потенцијалните инвеститори биде голема и затоа уште еднаш да ги повикам сите потенцијални инвеститори кои сакаат да изградат вакви погони од незагадувачка индустрија да се пријават на овој конкурс. За дополнителни информации, се што треба, слободно можат да се обратат и до локалната самоуправа. Од локалната самоуправа на Прилеп велат дека на огласите можат да се пријават сите правни и физички лица и истакнуваат дека лицата при апликацијата многу да внимаваат на доставата на сите потребни документи наведени во огласот. Во спротивно, пријавите ќе се сметале за невалидни.